Во Тетово од утре се забранува јавниот и приватниот организиран превоз на патници за излез и за влез во градот од полошките општини и Скопје. Оваа одлука на владата како дел од пакетот за силени мерки, кои беа донесени како резултат на зголемување на бројот на случаи со COVID-19, предизвика збунетост кај граѓаните, кои не знаат за кого точно се однесува оваа мерка. Од локалната самоуправа појаснуваат дека се забранува само движењето на автобуси и комби превозници. Не станува збор за карантинска состојба на градот Тетово, напротив се ограничува само јавниот и приватниот организиран превоз со автобуси и комби превозници, што значи дека граѓаните може слободно да се движат со своји приватни возила во Тетово, односно од Тетово кон Скопје и обратно, и помеѓу општините со собствен приватен превоз тоа е дозволливо. Исто така станува и уредбата за задолжително носење на маски по напуштање на куќата, на улиците, на јавни места, на работа, во продавници и слично. Се донесе посебна уредба за задолжителни казни за прекршување на следните препораки, како што се групирање на повеќе од две лица и непостоење на оддалеченост. Полицијата мора да обезбеди фотографии од прекршокот за понатамошно дејствување, а казните ќе се движат меѓу 1000 и 1500 денари. Од петок до денес на Тетовското подрачје 16 лица го прекршиле полицискиот час. Најголем број прекршувања се регистрирани на третиот ден од карантинот. Во Тетово 11 лица не ја почитувале забраната за движење во изминатите 24 часа. Тројца од нив се малолетници, а двајца албански државјани кои непријавено престојувале на подрачјето. Сите лица се задржани во полициската станица Тетово и против нив ќе бидат поднесени соодветни пријави, информираат од СВР Тетово. Изминатото денонотие во Тетовскиот регион Државниот санитарен и здравствен инспекторат нема издадено нови решенија за изолација, а изјави за самоизолација потпишале три лица.